Pa sega gle. Pa sega će vidim, ne znam. Сега гледам возилото баш помина. Таму е Данил, му реков нешто, ако може да завърши работа на Гордана. Ама... Тя ови не ми... Ови ще отидо не ми... Se consultinem sau nea și... Tak. Ceau. Vas, ceau. Разговараме со жител од село Умлене да ни се представите и да ни кажете каде во моментот е најзагрозена ситуација. Јас сам Димитко Скичиро, иначе сам најмоментално гори на дробо, што е најопасно. Ке една се вече релоцирано, Умлена, вече е угасен пожаро, ама са гори на дробо, што е најопасно. Ако префрли, дие на кај Мачо, на кај Бендинарци, страшна работа че е. Ако префрли од Робово, дие на кај Мачо и Бендинарци, гастерши шумата, там нема спас. Што има там? Каква шума? Борово исто. Јас се пошумував втора година бех на школа, кога пошумувам. Тоа се пошумува. Гори ке се помине. Е таме, таме, ќе помине. Гори ке се помине, а тоа ми е брат, сега ја ги него, он са иде озгоре. Јас иде озгоре, тука Умлинското е заштитено доста. На кај Робово бој? Тука горе, на тоа, на Крсто. Заштитено е, има многу човеци, ама не е страшно тука. А страшно е, рекоја, на Херобово таму... Ама там е војската, шо? Војската е таму. И војската е таму, има превише човеци, ама нема шо да му прават. Само ако дваат словенците да гасат, ќе изгасат. Ама они фазат по поджини, они ми се опремани со... За них не мјежеш. Е, нас е најопасно... Ние немаме опрема за така... Немаме опрема. Ти отвора джал? Не, лови си, умирал се ми. Млеко? Млеко треба ли? Една минутка. Кратко, една минутка. Е, сега, гле, по Воки ни биде линијата. Линијата, да. Да не биде па официален представник. Зоки, ела малко. Добро, еве, се ближи пожарот на кај Робово. Гледаме се екипираат сите кои ќе учитуваат во гаснење. Многу е близко до нас. Што, апелирате нешто, еве, за помош? Значи, пожарот од Сабале беше прилично локализиран, во моментот се зема замов, значи ветерот е против нас, луѓе имаме, меѓутоа во моментот немаме доволно вода, немаме цистерни за да ни помогат.
Значи тоа е работата. Кај е точна локација? Не знам, на дробо, на дробо, на цело Робово. Меѓу село Робово и село Мачев. Чувате се од жена иде јален. Можете значи да на лице место да видите како е. Чувај се. Давай ми се јавио Мачев. Мачев море. Оди, не оштуе. Каква е ситуацијата? Добро. Близко е тука, безбедно ли сме кај што стоиме? Не е безбедно. За 200 метра до селото до Рома. А овде каде што стоиме, дали е безбедно за вас? Не, не, не е безбедно за мен. Не е болно. Е, возилото поместете. Оди, оди возилото. Тие две бота. Да, да, да.
сте поблиску до селото. Да. Како тие денови беше? Помирна ли ситуацијата? Па не беше мирна, ама имаше хеликоптер, имаше пожарни, се гасеше, немаше толку ветер. Сега е ветеро, си ја врши работата. Тука гледаме доста близко е. Резервуар имате подолу? Резервуар има, ама не функционира. Тука не е селскиот резервуар, водовод, што го пиеме, што пиеме вода. Ако се спушти тука, ќе изгори цело село. Ветерот баш на тука иде. На тука иде ветерот. Колку жители има Робово? Не знам, колку има на тука? 280 до 300 жители. И од другата страна, тоа кое место е? Има од другата страна село Мачево и Будинарци. Тоа што гори тука е Робовски район, ама продолжува натаму на тие села. И селата се блиску исто како и ние. Исто има бор таму? Да, тоа се бор. А борот брго се шири? Брго се шири, летаат, селото е пуно, од бор што летаат лушпи топли. И запалува на друго место? Па ќе се запали. Гледа, иде близко до селото. Некако да се спуштат барамците да го фанат. Колко метри сме на селото? Не знам. Само доле да се пресеш. Со пожарните тука дидат от дворовите и натова. Аз тоа викам тука да се станат и сите в него, иначе не. Само ке се врат сидат там цистерни тука да спаднат. Това не може да е. Само долу, само долу. А до там може да се оди. Се ли воят слугите? Има ли повредени? Нема. За среќа добри? Сега, за сега, да. Се е ворет. Ке бидете тука цело време? Само ова не е ворет. Ова не е, да, много близко е до селото. Много близко. А на други места каде имате съзнание? Каде гори? Гледаме от протива.
Prema Црник таму, стара, средна, како. Ово место што се гледа тука? Па мислам дека да, така му е. Тука е веќе село Мачево, Будинарци, натаму префрлува исто. Од Сабајле, значи, немате интервенции? Немаме, за среќа. За среќа. Дај Боже така да остане. Там ќе е многу опус. Там има стопен. Сербија има многу, тие нема, тие со Словенија има 2 километра. Гледа како ти кажеш да си гора цена со тоа. А случајно там и дека. Лоша ситуација. Не, тоа е тенок. Само да се јави на полицијата и на пожарната и да дадат спеднак. Има горе екипи, австрийска екипа. Да, да, ама тука да додвоја. Тега што речи, дове на 50 метри, речи си, 70. Не, не целено. Тука да е. Челните, тука и тука да го нажа. Какво е решението според вас? Тешко много. Тоа да се кидирате. Терено е непристапен. Шумата е многу голема. На едно место веќе гледаме екипа прави нешто пресек, појас. Па да, нешто пробаа да орат за да не спадне паре по таа тревната вегетација. Страшно е. Туги ја тиле да тоа да. Најголем. Одел да тај ја го чамот. Проблем е што нема 2 места дош. И земјата е суво, но и она гори. Ова е плевина. На пожарните ја дојде тука. Никам дека сум стрикнак. Ама нема друго место, нема. Само тегото, тоа трактори. Друг спас нема. Да, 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 јас сум цело време со температурата се пади. Ова се пади на 5 метра. Да, полијата нека. Гора, не, ти учествуваш во гаснењето дури за работа и повреда. Каква е ситуацијата горе, имајќи предвид дека си на терен? Ситуацијата е многу ризична. Огнот веќе почна да се спушта на кај селото. Пламени јазици во голем размер се префрлаат од место на место и се прави многу голема веѓа. Горе остана луѓе. Се надевам дека се добро, сега идам нагоре и јас да видам како е што е. Нашиот тим остана исто горе со тие луѓе. Така да малце ми е нагрижа и се брзам дека. Може. Ре. Блиско многу. Овде, иде. Многу Thank you.
може да е стоянче. Правиме и овде ќе биде комплетно локализирано за големо жариште кое што сега е присутно. Секако имаме пожари во Радовишко и во Прилепско и на други места во државата кои што се под контрола и се локализирани, но буквално секоја искра може да значи нов пожар. Уште еднаш апелирам до сите граѓани навистина одговорност. Имаме строга забрана по шумите. Мораме да внимаваме сите и тоа внимание мора да биде посочено и за себе и за другите. Значи да пријавуваме ако имаме нешто за горско-речко или слично. Веќе се поднесени 5 кривични за 5 случаја. Рака на срце, 3 од нив се ненамерно предизвикани пожари, 2 се веројатно намерно. Тоа е истрагата и обвинителството ги го утврди. Тие се процесуирани и секако казнат за угроза. И ќе бидат огромни, затоа уште еднаш апелирам на вистина до сите преценна одговорност, а понатаму и солидарност и меѓу се помагање, кое што во моментот. Размислували за хеликоптерите се сервисираат постојано, има проблем со авионите. Има недостаток на компанија за сервисирање, регистрирање, одржување и лиценцирање во региона. И многу често жалбените постапки со гласа законите за јавни набавки никако не завршуваат. Овие денови побаравме можност преку бирото за јавни набавки по пат на преговарање да се ангажират најблиските фирми. Отворивме можност, амбасадите помагаат дори джитуджи, глава со глава со Хрватска, затоа што нивните воени служби имаат лиценците и можноста да го направат сервисирањето на канадерите, односно на авионите. И дефинитивно, секогаш кога не се случуваат вакви несреки, вакви непогоди, вакви пожари, сите сме свесни колку е важно да бидеме на времено подготвени. Владата и досега помагала, имаме голем дел од пожарните единици обновено, имаме доста нови возила, секако најголем дел е за старена механизација. Продолжуваме и понатаму, со уште поинтензивно темпо, да набавуваме средства, машини, противпожарни возила, се што им треба. Конечно пожарникарите се решени од минатата година со соодветните примања, поминаат надрешни работи кон Министерството за одбрана и тие се веќе решени, така да соодветно се платени пожарникарите во било кој од противпожарните единици во државата. Комплименти за сите оние обштини кои што ги направија. Овие денови самите пожарникари, заради тоа што навистина некои имаат непрекинати часови и часови, повеќе ден, два, три, кои што се на терен и навистина заслужуваат. Ја среков, тие се нашите крови, заедно пожарникарите, армијата, полицијата, Центарот за управување со криза, Дирекцијата за заштита и спасување на локалното население, како и големата благодарност до пријателските земји кои што помогна. Ново е, денес го очекуваме и големото летало од Романија, кој што треба да стигне со уште едно второ кој што е помаш, едното гаси, другото асистира, заради тоа што е поголемо во обем и носи поголеми количини на вода. Се надеваме дека на времено и тој ќе стигне за да помогне токму на оваа најтешка локација, Беровско-Пехчевскиот Делчевски регион. Еве, за мене од Беровско-Делчевско-Пехчевско, граѓаните сакаат да знаат докаде е сега ситуацијата, дали е под контрола се. Горе се локализира, но секако ветрот не му дава можност да се стиши огнот. Се прават обрачи на два дела. Едниот е првиот обрач поблиску до огинот, а другиот е вториот обрач веднаш до селото, затоа што по протокол и процедура така мора да се заштитат и граѓаните, најважно, па понатаму и имотот и недвижностите, куките, шталите, се што постојат граѓаните. Се надеваме дека со помош на авионите, кои што се овде, заедно Србија и нашите, ќе можеме сето тоа да го направиме. Горе може да видите како и другите, нашите противпожарни единици, австрийските противпожарни единици и другите, прават дополнителни вештачки резервуари за да обезбедат дополнителни количини, се со конечна цел, доколку ветрот на вистина го донесе огнот поблиску до селата, да не губат време на дополнително одење и доаѓање на полнење, туку тука ги создаваат самите резервуари, кои што представуваат дел од протоколите на нивното действување. Јас верувам дека секако се заштита човечките животи и имотите овде. Важно е да се делува од сите страни.
посебен респект за противпожарните станици кои што се директно таму експонирани кај шо огнот и тука го пресекуваат. Гледате дека механизација прави продорни патишта заради пресекување при евентуалното негово доаѓање поблиску до населените места. Значи се преземаат сите дејствија за да може да се локализира и ова најголемо жариште во државата. Да, тоа е пожарот помеѓу Берово, Пекчево и Делчево буквално кој што е на некаде во радиус од 50 км. Не, јас толку не знам. Што се случува сега, гледаме пожарни служби уште во... Епа, има помагач, се, многу се трудат. Од каде се сега? Тие се од странство. Од Австрија и Словенија? Од Австрија и Словенија. Синоќе беше многу страшно, опасно беше. Тоа беше пожар опасен. Невидено, во живота, јас сум 63 години, не сам видувал такова нешто. Опасна работа. Бережат прсен на тие човеци од страна, што помагаа многу, помогна. Им дава Господ здравје правија. Се сношто ја било страшно. Страшно е било. Горе, ке е горело страшно, а таа жена кашчата име там горе. За среќа нема изгорени кути? Нема. Повредени нема, ама цала нош не са заспали. Прска вода, густат шурат. How is the situation now under the village? I think in moment the village is safe. There are 100 firefighters from Austria, the military and firefighters from Slovenia on the hill behind the village. And we take the water from here, bring it behind the village. And behind the village we have built a line with water. And we pump the water into the mountains, and there is a safety line, and we fight against the fire. I think in moment it's safe. Can we say if it's under control? I don't can say it's under control. In moment it's under control because the fire is on the mountain, but I think the wind will change and come in the evening from the mountains. And then we must be ready. Have a safe line. Каква е сега ситуацијата? Бевме доста раздвижено. Раздвижено, вчера бехме на терен самите, младите. Направија си откоп со багери, носихме им вода, сендвичи на крае, од Сабајле беа таму, во пламено, младите, едва се беа спасили, едва се беа извлекли. Мој брат учеди со тракторите, направи се откоп, пунакра се направи, да се спречи и това е. До никое време, дежурали са вчера, сите ненаспани, ненајадени и това е. Сега има ли опасност? Сега не знам баш моментално. После, за малку беше спаднало во селото, префрли се ветерот, го префрли на кое Мачево, на кое Робово Павојте. За наша среќа, ама за несреќа на нив. Со 11 пациенти хеликоптерска грижа се очекува да го соберат, да го санират. Па така кажа, дека ќе биде се лошото е оти
сега гледаме се организираат луѓето. Да, да, се организираат масовно колку што можат. Па цела вечер не сме спали. И со помош на армијата и на војската, добар ден. Со помош на специјалци и на полиција се спаси некак жива глава. Благодарение на луѓе, вала некој ме бар локализира. Ајде, кога сакаш, дојди. Ајде, дојди, кога сакаш, дојди. Ајде, дојди, кога сакаш, дојди. Ево. Да, направив една фотка, ја. А сега што си има врска пресот со авионот, не знам, чисто важно. Се поздравија со пат, успат, тука беше Стојан Чангилов и си подадоа рака со Мицковски. Тоа нешто ако напоменеме после. Си поправија мова вече како. Таа смисла, само ти кажувам. Јас добро го мов. Тука се лезе веќе. Дајде, помогни го. Паро се лезе тука не го. Еве денеска бевте на терен. Видовте каква е ситуацијата со пожарите. Што може да сумираме по оваа посета? Да, денеска сум овде во Малешевијата, во Беровско Будинарци. Имав можност од прво лице да се уверам во сериозноста на ситуацијата. Би рекол, стотици хектари шума е изгорена, направена е огромна штета. Но благодарение на надчовечките напори на локалното население, на пожарникарите, на војската, но и на луѓето кои што дојдоа овдека да ни помогнат од Австрија и Словенија, пожарот во моментот е локализиран. Од донеја информации до кои што имам јас достап, бев информиран дека авион кој што од Романија специјално е пратен од типот Херкулес, во моментот го надлетува теренот. Многу ми е голяма. Знам, утро водивихте имаше специјалки и пожарна, не знам. Ама мисля дека они ово гасат тук на Вирче мисля дека е онага пречено да не идем. Вирчи думу. Димитар, ти беше цело време овде на терен. Да, да, да. Гледаме се изгорено. Еве, кажи ми, твое сведоќство за вчера. Ние тука бевме во дворот кај вилата.
гасихме што беше ниско треба да ја гасиме, спаднахме тука доле кај што беше големиот пожар. Каде се ноги ми рековме сега? Во Балабанци сме моментално тука на ридот, каде што изгореа куќите, тие плевната и овие куќи пре гореа. Кога гасихме овде, се завртевме, почна да вилата да гори од кровот и немаше спас, мораше да се повлечеме, бидејќи огнот идеше од сите страни, и од горе и од тука од овие грмушки. Потоа продолжи на кај Куречко мало? Да, да, потоа продолжи тука, ветерот го засили, ние бевме доле и нареди од полицијата и од Центрот за управување со кризи евакуација и мораше сите и да се повлечем. Остана само локалните жители да ги спасаваат своите куќи. Сега моментално каква е ситуацијата? Сега тука е мирно, гори уште од спроти пато, магистралниот пат кај Стари Стемник, ама таму веќе има екипи на терен. Ете работиште над Свети Води? Да, над Свети Води гледам, сега хеликоптери се забележуваат постално, поминуваат се, надевам дека ќе биде тука, се под контрол. Тука во близина е локалитетот и Стемнички, колку е? А тој мислам дека изгор, бидејќи од таму се спушти пожарот. Мислам, не знам, треба да се провери, ама мислам дека е изгорен. Това е голема катастрофа, во делот ќе друг пат такво нешто? Не, бе. Се веќе кожа бройк. Јас сум учествувал во 3-4 пожари, ама ова е... Ова е страшно. Е, веќе тука гледаме и пламен, од каде иде сега овој пламен? Ова е ќе Светите Води од работиште. Таму гледаме веќе и хеликоптери има? Да, да, да. Се ногиме нешто над малото Балабанци, каде овде во текот на вчерашниот ден владееше голем пожар. Ова се практично последните линии каде луѓето, мештаните се трудеа да ја спасат огнената стихија, како што слушнавме од нашиот соговорник, куќите изгореле повеќето од тука нагоре. Стоката за среќа спасена е и сега, како што велат, се во недумица што да се прави понатаму. Како се викате да ни кажете и да ни опишете ситуацијата, како беше? Како се опоравуваат? Станоја Ѓорги се викаме. Ситуацијата беше многу, многу страшна. Тоа се беше се запалило зорле, те тоа озгоре, ако беше пробил одиде, и ја ти изгорих и тие ливадина на доле тие кашти. Како се вика ова место тука? Балабанци, Малата. Најмногу ја зафати неа? Море и Курачката Мала, ама тука највеќе. Колку изгоре, ако ти рекоа 4-5? Па ќе има толку. Ја туа по рединката на нагоре, тие са се изгорени. Вили има, куќи има. Кој од селото најмногу е погоден? Рекоат Звонко. Звоне и Кашчата и сам си е он. Фамилија тука нема, по Србија е сестра му жени си. Он нема каде да живее се? Нема каде, нема. Току туа еден од делче во Станко, милицајацо беше, милицајаци беше. Да. Го викаа Каштичката, му даде Кашчата, да преноштевија там. А кај вас штета, колка ви има? Штета, Кашчата, куртулисаа ми. А по Мегдане само 45 реа, ја таквија, те големи. На ниво озгор, там изгоре дека се изгореа. Сливи. Што не, дрви. Додека траеше пожар, вие шо правевте, да евакуирали? Или тука бевте цело време? Абе, ја бех туа, тале ќе ме фани и мене, каде мога да избегам, ако ида там наблизу. Да. Оние беа на тама, ама што ќе чинат? Цело време тука чекавте да видите што ќе се случи? Се тука, а? И ка видех тука над мојата кашта гори на рдината една плевна, до плевната и кашта има, па там се оние младите понатрчаа, земаа да носат вода во тие големите шишења по 3 кила, по 5 часа. И по краја полива и прокол дзидовето. Само дзидовето што остана, онова се изгоре. И една плевна изгоре на тие човеки тука изгоре. Вие цел живот тука живеете, паметите ли друг пат нешто така? Не. Колку време сте овде? Колку години сте? 36. Парачуве са колку са. Здравје. Те толку са, ама вече не ми требат. Те, поарно беше да бех се супордисал, това да не видиш. Сам ли живеете ли со бабичка? Бабичката пред 3 години ми го иде. Да, умре она. Семејство друго, ве посетуваат ли? Имам Делчево. Од Делчево ли сте ви? Од Делчево сме јас, а колегите од Скопје. Па Гојко не знам, дали го не знаеш? Гојко на Анка.
Снежа. Снежа, добро. Снежа се вика. Там на течето седи от узгоре. Понекогаш кой дойде да ве посети? Твоите, дойдат ли често? Дойдат, дойдат. Дойдат ми децата. Па това един седи при менека, ние с него това караме некако. Сега ве посетуваат ли надлежните? Има ли наява за подръжка? Що велат? Како ти помогнат? Доносия човеците. Доносия тук и това в нашето, що беше у фрижидерите го фърли и бе така. Значи... Нема струя и разсипаси и го фърли. Тука реко е некое време вода немате. И са немаме вода. Я бунарчето да не е, вода нема от нека да даеме. Значи сега известно време тежко ке се тера? Много, много тежко. И каче да е не знам. Пензионер си... Црквата и она не изгоре, гробищата и она, от она товеритие. Црквата? Ага, църквата. Тук ка се за главия, от тая страна гаси, от тая страна гаси. Нека църквата нема кой да е да погледне. Кога ойдем и църква, и гробища. Стара църква? Стара. Друго шо да ви кажа? Добро.